По долги години македонската економија се раздвижува во позитивен правец. Бројките покажуваат дека има квалитетни процеси што ќе овозможат економски раст во периодот што следи. Според бизнис секторот, растот на прометот во индустријата за 6% во април годинава, во однос на истиот месец лани, се добредојдени и за компаниите и за работната сила. Потпретседателот на Сојузот на стопански комори, Горан Ѓоргиевски, за Алфа вели, не само растот во индустријата, туку радуваат и другите позитивни бројки во економскиот дел. Ова е сериозно значајно. Овие бројки покажуваат дека имаме исчекор сериозен во однос на економските процеси во државата, затоа што, нели, растот повторно имаме 15%, чинам дека беше растот на кредитите кои што се доделуваат на правните субјекти. Понатака, одобренијата за градење, што исто така еден сериозен параметар кој што покажува активност економска, чинам дека беа околу 40%. Исто така и бројот на туристите се зголемува. Позитивните бројки голем бенефит ќе донесат и за самите граѓани. Ако се остварат проекциите и целите на владата, автоматски ќе растат и платите. И платите ќе се покачат. Но тука важна е и продуктивноста, повторно ќе кажам, затоа што компаниите мораме како екземплар да ги гледаме дека они не можат да покачуваат плата ако платата не е поврзана со подигнување на продуктивноста во нивните компании, со подигнување на конкурентноста, со зголемен извоз, со зголемено производство, со зголемен пласман, со зголемени иновации. Тоа се суштинските процеси на кои што треба да се работи во идниот период. Со тоа би се решил и недостатокот на работна сила. Според Ѓоргиевски, тоа е еден од најголемите проблеми на компаниите. Најголем проблем со кој што се соочуваат компаниите се недостатокот на човечки ресурси. Многу луѓе заминуваат, мислам, можеби тоа не е трајно заминување, од аспект на тоа дека одат да работат во другите држави, во европските држави. Меѓутоа, сето тоа прави сериозен притисок на компаниите, бидејќи немаат човечки ресурси, немаат луѓе за работа, многу тешко се наоѓаат соодветно луѓе со кои што се со соодветни квалификации. Според податоците на Државниот завод за статистика, во првиот квартал од 2025 година, 3,2% е растот на бруто домашниот производ, што е за три пати повеќе споредбено со лани. Поголем пораст е забележан во секторите градежништво и стручни, научни и технички дејности, административни и помошни услужни дејности од 7,1%, како и информации и комуникации од 4,8%.